Dobro večer. Večerva na top tema moj gostine ministrot za financije Dragan Tevdovski. 38-годишниот вонреден професор на економскиот факултет во Скопје за многумина беше изненадување дека седнува во министерската фотеља. Тој тивок доктор на науки скоро никогаш не сме го виделе на првата линија на оние кои зборуваат општо за политиките кога представуваат опозициона партија која за својот противник рекла дека со сите нишани сака да провери на кој начин режимот се востанови во Македонија. Тој е креаторот на сетот на мерки за изборната кампања на социјалдемократите или поточно речено предводникот на тимот кој ги креира политиките. Во министерството влезе по 6 месеци од изборите и некаде на половина на фискалната година, кога всушност, влегувајќи во туѓ чевел или туѓа концепција за извршување на буџетот, направи ребаланс, кој што го проценија опозицијата како катастрофален и како првиот знак дека социјалдемократите лажеа скоро се што ветуваа во изборната кампања. Какви се концепциите и визиите или каква е мисијата како што стои на веб страната на Министерството за финансии, ќе имаме прилика да видиме откако драфт верзијата на новиот буџет за 2018 година ќе стигне во владата, потоа и во парламентот. Господине Тевдовски, добро вечер. Добро вечер. А кој е тивкиот човек од економскиот факултет? За мене изненадување дека истрчавте 30 км маратон во Охрид, што е можеби гаранција дека сте подготвени да го трчате и овој другиот важен маратон, кој ќе чини прилично пари, околу кои, доколку дебатата се сведе на расправа за парите, ќе има надеж дека сме на добриот пат да ги упристоиме политичките полемики. Па, благодарам за најавата, морам да кажам за целата јавност, дека сигурно е многу порелаксирано да се биде професор и да се предава, но мислам дека еве нашата генерација мораше да понесе одговорност после 11 години, практично едно раскалашено трошење, ние имаме обврска да направиме ред во трошењето и практично и да дадеме насока во државата. Јас во изминатите години се борев од страна на опозицијата, предлагајќи визии, предлагајќи мерки, политики, како да се решаваат работите. И мислам дека сега сум пред најважната задача тоа да го направам. Сигурно, мене ќе ми беше многу по-лесно да седев во академијата, но сега јас сум среќен, бидејќи еве во Министерството за финансии, уште од првите денови имаме луѓе кои што се поранешни доктори на науки, кои што дојдоа во новиот тим, а исто така имаме и одлични експерти кои што работеле долги години и кои што ни практично се одлична база за Министерството за финансии доди напред. Точно е дека трчав во Охрид на маратонот, мислам дека пред недела дена и во Прилеп исто така имаше одличен на Трескавец маратон 30 км, но тоа ми е од една страна и некој вентил, но од друга страна, во ова време да се биде министр за финансии треба сериозна кондиција. Тие што се сметат за добри познавачи околу тоа, што се е необходно за да во вакви околности со јавните финансии се бави човек кој максимум ќе биде одговорен во однос на нашите пари, прават некако фоторобот дека тој треба да има теоретско познавање, но во секоја смисла треба и да има некакво искуство тоа што ние го велиме да ги поминал овие ходници на институциите или на некој начин да има некакво искуство со државната управа. Освен вашето доаѓање како човек кој буквално доаѓа од факултет без никакво искуство за управување јавни политики, дополнително изненадување дека првиот ваш советник Бранимир Јовановиќ го пишуваат како треба да видиме што ќе направи Тевдовски, бидејќи ако одбира советник кој е по своите уверувања дури полево и од самиот министер, тогаш треба да бидеме внимателни да видиме што ќе се случува со социјалдемократското левичарење изразено низ позициите во Министерството за финансии. Па видите, значи наша една од задачите беше да ги ослободиме и општеството од оние стеги на сите исто да мислат кои што претходната власт ги поставуваше, така да ние денес во Министерството за финансии, значи го имаме Бранимир Јовановиќ, кој што
докторирал во Италија, кој што многу пати мислел и различно од нас. Исто така имаме одличен, го имаме Рилинд Кабаши, кој што има 10 години искуство во Народна банка, дојде со нас, е доктор на докторирал во Британија и еве пред некој ден имавме состанок со Светска банка, тие ни се во мисија и добивме една порака одлична, тие велат тимот на Министерството за финансии никогаш не бил посилен заради новите, но и заради тоа што практично оние сериозни позиции кои што биле секторски позиции, ние ги оставивме бидејќи таму има експерти, направивме една кохезија. Тоа е едно искуство, но и луѓе со различна визија кои што ја даваат насоката. Например, јас сум еден од тие и мислам дека тоа е единствениот начин да се успее. Исто така, сега ако прашувате, јас стварно мислам дека во Македонија треба да престане она што било порано и ние се правиме како влада, дозволуваме луѓето да мислат различно, да зборуваат различно. Значи, ако сакате и во Македонија економијата доди напред, мора да се ослободи оној деловен амбиент, мора луѓето да се ослободат од стегите. Мене ми е драго, каде и да се движам во последните денови, луѓето велат дека, еве, после 3-4 месеци веќе се чувствува тоа. И тоа е добро. Бидејќи само ако сите мислиме исто, никаде нема да не води. Ја намерно сум одбрал и луѓе кои што се советници, кои што ќе ми кажат нешто и спротивно од моето мислење, некојаш ќе ме критикуваат, чисто да знам дека кормилото се движи во вистинска насока. А да нема бигнати да... сме, овие полемики за парите да бидат ставени во каналот во кој полемизираат власта и опозицијата. Всушност, ние тоа го нарекуваме за полемика, а тие најчесто стрелаат еден кон друг, затоа што ни со оваа министерство се прекршуваат интересите кои велат како да бидете секогаш на ти со електоратот. Едно е тимот, иако мора да се призне дека во однос на Министерството за финансии, дури и вашите предходници, биле внимателни дека тоа што е здраво и професионално јадро треба да биде сочувано и веројатно занаетот за контрола на буџетот, остварување на буџетот не е така едноставна работа како може би одредени политики во другите министерства. Ако треба да ве поставам пред дилемата, дали не е во овој момент, го имаме 38 годишниот доктор на науки, за кој треба да бидеме сигурни дека ќе биде благајникот на нашите пари или ќе биде благајникот на желбите на министрите, а секој од нив сака да добие подобра ставка во следниот буџет, како ќе ги синхронизирате тие две позиции? Значи, прво, министер за финансии не е благајник во никој случај. Значи, еве, ние прво нешто што направивме во овие 3 месеци е за многу кратко време направивме еден акционен план, стратегија заедно со Европската Унија. Ја промовиравме минатата недела со Диджинир, значи дојде на највисоко ниво од Европска Унија. За такво нешто немало политичка волја во изминатите години, а практично ги поставува, со тоа правиме акционен план кој што се поставуваат контурите на јавните финанси во наредниот 4 годишен период. Македонија никогаш до сега, значи за кратко време, за 3 месеци, за сите важни елементи на јавните финанси, ние подготвивме акционен план на реформи. Значи, сакајки да знаеме каде ќе завршиме на крајот после 4 години. Затоа, значи, ни помогна тоа што многу години се работело на таков план, но немало политичка волја да се прифати, но исто така и нашата волја, енергија за земјава, значи, да почне да гледа нешто повеќе од еден изборен циклус. За тоа имаме, значи, одлична подршка и од Европската Унија, бидејќи сега можам да кажам дека кои се тие важни елементи. Например, ќе го промениме средноручното буџетско планирање. Иако на прв поглед тоа личи дека за широката јавност не е важно, но тоа значи дека ќе отвориме транспарентност, граѓаните да гледаат што се случува, повеќе да може да учествуваат, ќе воведеме контролни механизми на трошењата, фискален совет, фискални правила, потоа јавните набавки ќе се определуваме како во фази системот и законите да ги менуваме. Исто така информацијскиот систем ќе го менуваме. Ова значи дека задачата на Министерот за финансии е да гледа подалеку, да ја гледа големата слика
и практично да ги води промените, не на краток рок, не ова што вие ме прашувате дали, значи јас од старт се поставувам дека мојата задача е да правам промени на среден или на долг рок, кои што на земја ќе водат напред. Некој од кога беше промивирањето минатата недела, дури велат од луѓето од институциите 50% да успееме да реализираме, од тоа Македонија ќе биде како Швајцарија, а ние веќе сме упорни, ние веќе и во фаза на практично подготвување на стратегијата, огромен дел од мерките кои што значат фискална транспарентност, односно тоа што беше многу затворено изминативе години, го отворивме. Како го отворивме, значи веќе на сајтот на Министерството за финансии може да најдете извештаи кои порано не и биле достапни на јавноста, на пример за трошењето на парите од буџетот на сите буџетски корисници поделни по квартали, по месеци. Имаме тамо нели ги објавивме оние обврски, неизмирени обврски на сите елементи. Значи, почувајќи од буџетски корисници, општини, јавни предпријатија, потоа објавивме граѓански буџет како еден сериозен чекор во насока јавноста да биде повеќе информирана за тоа каде се трошат парите, но во сите нормални земји граѓанскиот буџет се користи за луѓето да практично да знаат дека треба да има бидат проактивни, повеќе да се вклучуваат во креирањето на политиките. Се ова мерки, значи идејата е на овие мерки дека Министерството за финансии е сосема, значи главната визија е да бидеме различни од досега. Значи не е она што ме прашавте да задоволуваме, значи краткорочни до некои избори идеи, туку практично да се отвориме, да широката јавност да ѝ дадеме можност да гледа како се трошат парите, да правиме работи како граѓански буџет кои што ќе придонесат за граѓаните повеќе да се активираат, да ги наоѓаат своите права, како да влијаат на политичарите. Изгледа сега тоа како нова политика. Како обсесија безмалку на сите. Тој збор транспарентност ми се чини сега е во скоро секоја реченица, што би рекол Рамковски, се претера веќе и со употребата на тој збор. Предпоставам сте свесни за колку реакција ќе има всушност таа алатка, граѓански буџет, кој што е буквар за почетници во областа на јавните финансии. Но начинот на кој што досега беа затворени тие теми, ми се чини дека и пратениците се на нивото да го разбираат буџетот само низ речникот на оваа алатка за граѓански буџет. Веројатно ќе ни треба време за да навикнеме дека можеме да ги користиме тие алатки и во крајна смисла да ги разбираме тековите на парите. Во целата кампања изгледаше колку е важно да се промени власта за да дознаеме некои работи, до границата на фетишизирање дека за тоа ќе треба не знам колку време, можеби да ги провериме и дознаеме работите. За три месеци сето тоа се наоѓа веќе на веб страната на Министерството за финансии, како податоци кои од сега понатаму, како релевантни, ќе можеме да ги следиме и нивните промени. Дискурсот со кој комуницира опозицијата со вас останува од стариот арсенал, па ќе чуете дека земјата е во колапс, министерот за финансии нема контрола над ситуацијата, дека сте директно виновен дека Македонија во овие 100 ваши денови влада се задолжила над 400 милиони евра, тоа се пресконференциите на опозицијата, понекогаш ми изгледаат како весела математика од овие што ги прави вашиот генерален секретар колку ќе остане во нашиот буџет, но... Може да почнем да одговарам, дека многу прашања поставивте. Значи, прво нешто, ја апсолутно не се согласувам дека се претера со транспарентноста, бидејќи тоа е првиот чекор за да се намали можноста на луѓето на власт да ги злоупотребуваат ресурсите. Например, ја која бев на постдокторски во Данска, таму има политика на отворени врати. На сите во кабинетите можете да им видите што работат. И тоа е добро. Бидејќи дали некој одлично е ако сите граѓани може да видат како се трошат парите. Значи, бидејќи тоа се нивни пари од даноци. Ке прави притисок, се подобро да се трошат парите. Тоа е едно нешто. Мислам дека за краток период ние
тоа што го ветувавме го направивме. Ги дадовме обврските, од кабинетот на пример на вице-премиерот беше дадено, беше презентирана она анализа на трошоци на странски инвестиции, нешто што јавноста многу го очекуваше. Околу оние обвинувања на опозицијата, сега јас прво ајде околу задолжувањето, значи бидејќи тие се најмногу имаше обвинување околу задолжувањето. Апсолутно дека бројките кои што ги користат се неточни. Зошто? Бидејќи тие лицитираат со огромни цифри, ја ќе ви ги кажам точните. Од 1 јуни до денес, до крајот на септември, за скоро за 4 месеци, државата на домашниот пазар издаде харти од вредност во износ од 249 милиони евра. Во истиот период, значи, врати на доспевање на харти од вредност во износ од 189 милиони евра. Разликата, значи, креирано е ново задолжување од 60 милиони евра. Плюс на ова, битно е дека практично надвор, значи од надворешниот пазар, ние сме повлекле 29 милиони евра за практично главно за инфраструктурни проекти и во исто време од надворешниот пазар сме вратиле 98 милиони евра. Практично на надворешниот пазар повеќе сме вратиле од колку што сме се задолжиле 69 милиони евра. Сега ако ги гледате домашниот и надворешниот заедно, разликата е 9 милиони евра кои што повеќе сме вратиле од колку што сме се задолжиле. Тоа е вистината со бројките. Сега многу е поважно и што јавноста треба да знае. На таа бројка тие ви ги додаваат и 177 милиони стопени државни резерви. Видите, практично овие долгови за странски кредити кои што претходната влада ги направила према надвор, значи апсолутно дека се платјаат од девизната сметка која што е во Народна банка и тоа може да го видите во извештајте. Но вистината е оваа дека во овој период ние повеќе сме се вратиле од што сме се задолжиле, но тоа не значи дека на некој среден или долг рок тоа ќе продолжи бидејќи минатата власт остави сериозно задолжување за сегашните и идните генерации. Тоа е веќе кој знае колку пати сме го кажувале. Например, јавниот долг на земјата, ако го гледате во апсолутен износ од 2008 до 2016, е зголемен за три пати, некаде од 1,5 милиарди евра на 4,6 милиарди евра. Ако гледате во релативен, како процент од БДП, од 23 на 46% од БДП, сега колку се опипливи бројки, ние во јануари 2018 имаме за враќање 90 милиони, 2020-2021 година, 70. Македонија ќе треба да врати 717 милиони евра само од главниците на двете евроврзници. Колку е тоа? Колку две плати на целата, две годишни плати на целата државна и јавна администрација. Ова се, значи, обврски кои што не ги направила сегашната власт, току предходната власт. Најлошото е дека тие пари, значи тие доспевања се за нешто што не вратило. Сакам уште еден момент, бидејќи ова е многу важно и Македонија ќе треба, значи ние апсолутно се правиме ова да го решаваме. Сега како? Значи единствениот начин е да обезбедуваме финансирање со пониски каматни стапки. Например, ние денеска успеваме да на домашниот пазар многу успешно да се финансираме преку каматни стапки кои што се движат меѓу 1,5 и 3,8%. А, например, во истиот период вративме кредит од со каматна стапка од 6,5%. Значи тоа значи дека успешно менаџираме со овој јавен долг. Исто така порано се сеќавате дека бројот на аукции на државни харти од вредност беше далеку пофреквентен, 3 или 4 пати, сега го намаливме на 2. Тоа значи дека најлесно е ние да имаме секоја недела, но ние практично имаме кредибилна проекција. Луѓето во Министерството за финансии знаат што прават и успеваме да се финансираме, значи со точни проекции да ги сервисираме сите обврски на државата. Се обидувам сега можеби да затвориме ова тема. Иако кога во претходниот мандат на Ставревски доаѓа за наплата обврзниците кои тие вела дека се од времето на социјал-демократите, па тоа беше добро за кампања. Наспроти овој ваш обид да правите друг баланс во математиките, да се раздолжувате таму каде што сте задолжени со повисока камата и да се обидете на домашниот пазар да земете подалеку по поволни услови да се задолжите. Оваа голема сума што ја споменувате, која доаѓа за наплата, доаѓа како последица на исто така политичка кампања.
Владата на Груевски 2007 се раздолжи кон парижскиот и лондонскиот клуб во исклучително поволен кредитен аранжман 2007 година и на тој начин ги потроши парите кои што стоја на сметката на Народна банка, кои влегоа од продажбата на електростопанството. За 2008 година да емитува евро врзницата со фантастичниот повеќе од 9 и нешто проценти кредитно задолжување. Е сега тоа доаѓа за наплата. Во динамиката за која што вие говорите, јасни ви се овие фиксни цифри кои што ќе можат да бидат исплатени, кои веројатно ќе ја контролираат вашата стратегија за управување со јавниот долг. Меѓународниот монетарен фонд останува доследен на повикот кон вас да бидете предпазливи и се што може да сторите е да го користите механизмот на домашно задолжување, а помалку да мислите за емитувањето на евро обврзница како веќе востановен модел кај нас, да се надомести тоа што очајно не достига, особено кога се во прашање болку големи транши. Но домашното задолжување не ќе може да ги затвори овие огромни бројки кои ќе дојдат всушност во вашиот мандат. Практично, ние се работевме во овој период да направиме продлабочување на пазарот. За прв пат во последните месеци се појавуваат дури странски инвеститори кои што почнуваат да купуваат домашни хартии од вредност. Тоа е добро, бидејќи проблемот е ако ние целосно се финансираме само домашниот пазар на подолг рок, некој среден рок, повеќе години, практично и тоа не би било добро, бидејќи ќе ги земеме можностите од само домашната економија. Сигурно дека Македонија ќе треба да излезе, практично да ги сервисира оние обврски кои што доаѓаат и на надворешен пазар. Ние еве и во буџетот за годинава ставивме некоја сума, но гледаме дека многу успешно се за надворешно финансирање преку многу успешно се финансираме. Сега битно е јавноста да знае дека после формирањето на новата влада и меѓународните пазари каде што котираат оние три тековни евро врзници, одлично ја перципираат стабилизацијата на политичката состојба и можностите на македонската економија. Оние приносите, јудовите на тие три евроврзници се на историско најниско ниво. Тоа значи дека ризиците и проблемите кои што ги перципира вградува пазарот се практично најниски. Тоа ни прави да мислиме дека практично треба да се обидуваме, значи на некој период да издадеме веројатно евроврзница со која што ќе обезбедиме ниски ефтино финансирање на потребите на државата. Добар дел од нив ќе бидат сервисирање на оние доспевања на долгови. Сега многу е важно, вие ме прашавте сосема во ред околу оние ставови на ММФ, практично главните препореки на ММФ беа да се направи дека треба да почне Македонија да прави фискална консолидација. ММФ треба да биде јасно дека ни, гледајќи тоа што го работиме, значи апсолутно нивниот став е дека не ни треба стендбај аранжман, но дека треба да почнеме да правиме консолидација. Како? Например, тие велат кај социјалните трансфери многу години наназад имате лошо таргетирање. Например, ако ги поставите сите граѓани, дистрибуцијата на сите граѓани, најбогатите добивале исто колку и најсиромашните, а социјалниот трансфер треба да оди кај најсиромашните. Тоа е ради грешки во мерки. Исто така, кај субвенциите, пример во земјоделието, велат, мора да ги насочите да ви бидат ориентирани кон аутпутот. Но тоа е битно. Зашто го кажувам? Бидејќи, ако зборуваме за задолжувањето, главната грешка на изминатиот период беше за каде се трошеа парите. Значи, имате земји, например, каде што успеале да изградат патишта, кои што ќе им помогнат на фабриките, или ќе донесат туристи. И тие задолжувања не се лоши. Бидејќи тие ќе ги оплодуваат пари. После рекламите да го посветиме на ова, но за она што е состојба што сега ве пресретнува, проекциите на Меѓународниот монетарен фонд велат поради слабите, јас би додала и никакви одлуки во периодот кој што беше лимбо, имаме влада, немаме влада, и па потоа има реална ингеренција или не поради изборниот законник кој се продолжи буквално на 6 месеци, дури и после изборите.
Таа ги намалува свој меѓународниот монетарен фонд ги намалува своите проекции за пораст на бруто домашниот производ на 1,9%. Вие отидовте со ребаланс кој што е фиксиран на 2,2 и велите дека нема да правите корекции во таа смисла, некако изгледа дека ќе се снајдете на патеката која што сте зацртале околу бројките и корекциите кои што ги направивте со буџетот. Мисијата на ММФ заврши минатата недела, ние со имавме одлична соработка за прв пат после неколку години, значи соработката со ММФ е многу подобрена. Значи пред се договоривме дека ќе имаме различни видови на техничка помош, значи практична експертиза за буткање на нашите реформи. Сега главно кога зборуваме за каде се наоѓавме е дека практично ако го гледате растот на економијата, ние бевме прва институција која што направи кредибилна проекција на растот, а и тоа многу пониска беше од колку било која друга институција, било меѓународна, било внатрешна, со 2,2, кога излезе Министерството за финансии. Сега гледате дека оваа проекција на ММФ е многу блиска до нашата. Исто така, многу е важно дали проекцијата се користи главно за да се види кога ќе бидат приходите во буџетот, за дали може да се алиментираат оние расходи. Сега, ние сме цврсто уверени, ќе видите дека до крајот на годината ќе испадне така, дека практично буџетот, постојниот буџет ќе биде во рамките на проектираниот буџетски дефицит, бидејќи тоа е клучно. Кај проекцијата на економскиот раст е проблематично ако одите со многу висока, нели има, сега да не ги кажувам годините, имавме некои такви години порано кога одеа со многу високи нереални кои што им правеа премногу високи приходи и потоа создаваа дефицити. Сега нема да биде така. Проектираниот буџетски дефицит ќе биде реализираниот буџетски дефицит ќе биде во рамките на проектирање. Она што прави збрка кај граѓаните околу математиките кои ја наблюдуваат полемиката со опозицијата, таа вели дека сите сидра во мандатот на Тевдовски паѓаат, тоа е промашениот човек да може да ги управува јавните финанси. Еден од аргументите, погледнете што се случува со вториот квартал и со падот на бруто домашниот производ од 1,8%. На тоа ви додаваат уште неколку други. Предпоставувам дека не е во преден план полемиката во која вие ќе речете луѓе вториот квартал се на се има еден месец од мојот мандат, но ми се чини дека поважната работа за која ние не размислуваме е во услови кога нашата берза е полужива или повеќе мртва отколку жива, ние не можеме да ги видиме дневните реакции на бизнисот визави политичките случувања. Но затоа, ни со овие податоци кои ги добиваме квартално за движењето на економијата, сушност ке дознаваме дека фактурите со рок на доспевање во економијата не одат дневно со календарот на политичките настани кои на крајот кулминираа со крв. Ја имате ли таа оценка колку последиците од 2-годишна криза, а особено од незиниот шпиц во првата половина на оваа година, продолжено ќе се појавуваат во кварталите до крајот на годината како резултат кој ќе се одрази на економијата? Има тука неколку работи. Значи, факт е дека они за тоа што зборуваат, практично 0% раст во првиот квартал и практично вториот квартал, најголем дел беше воден од претходната власт. Значи, резултат за тоа нема вина сегашната влада. А ако може, ако сакате побарете, не беше воден, тоа да, беше абсолютно, поради законската регулатива лимбо состојба. Да, претходната, да и апсолутно ние немавме никакви ингеренции тогаш. Втора работа што е многу битна, видете моја пресконференција уште од предизборите лани, ќе видите дека јас бев првиот кој што укажував дека Македонија ќе дојде до тоа. Зашто го кажувам ова? Јас дури кога се нафатив да бидам министер за финанси, ја бев свесен дека во какви проблеми ќе се наоѓа и економијата.
Дури изборував со многу од поранешните министри за финанси. Тие ми велеа, добро, зар се нафати, зар гледаш во, зар не гледаш во какви проблеми ќе се најдеш. Но јас имам цврста верба дека ако ние си ја завршиме нашата домашна задача, преска зборував, значи ако успееме да поставуваме ред во системот, да ги средиме процесите еве на планирање на буџетот, да имаме кредибилни проекции, бидејќи тоа беше порано проблемот, да воведеме некои механизми кои што ќе прават контрола дури на нас, на пример фискални правила, да воведеме некои што ќе не критикува фискален совет, да системот на јавни набавки да го средиме, практично да го отвориме, да биде потранспарентен, да се оневозможи оние изигрувања, анекси на договори, да се билдаат цени и профити кај некој. Значи, тогаш Македонија ќе почне да има шанса. И мислам дека нашата генерација има таа обврска. Благодарам, овде ќе направиме пауза за реклами, па одиме во вториот дел на дебатата. Министре, проекциите на Меѓународниот монетарен фонд се дека до 2022 година јавниот долг ќе отиде на 53% од бруто домашниот производ и дека во дефицитите не ќе можете да се движите во некаква просечна средна стапка од 3,5%. Жалам, вие не ќе можете да бидете во позиција како последниот министр за финанси од социјалдемократите, кој што главната работа беше дека не можеме да оставиме дупка буџетски дефицит никако повеќе од еден, тоа веројатно веќе закономерност и не е можно да се симнеме од овие скалила после волку задолжувања да одиме под 3, кој е дури и европската некаква граница за рамката за буџетскиот дефицит. Може би поради тоа што одат избори, Советот на Меѓународниот монетарен фонд, пробајте сериозно да размислите за неколку работи, а тоа е прашењето на старосната граница на пензионирање и додавката дека приходната страна можете да ја коригирате со зголемениот данок на имот и давачките на акцизните стоки. Предпоставувам дека поради тоа што се наоѓаме во предизборен период, беше логично да речете не, ова не е правецот во кој што во овој момент ќе размислуваме. Моето прашање е дали после изборите чувствувате дека нужно ќе биде да создадеме клима во која македонската власт и опозиција имаат два важни предизвика кои се не завршуваат со мандатот на ниту една влада, а се клучни во трошењето на парите. Тоа е прашањето околу пензискиот фонд. Јас би додала и прашањето на здравствениот фонд и дополнително, веројатно, договорот околу важноста за ресурсот образование во секоја смисла. Ако се тоа трите полиња на кои е возможно некаде да се најде компромис и договор кој го надминува мандатот на политичките влади, може би ќе бидеме на добар пат, не плашејки се од избори, да ги санираме последиците кои секоја година голтаат огромни милиони. Да, значи, тука главно е дека, кога зборувате за која е нашата визија, јасно е дека од состојба на економски пат или некоја замрзната состојба од последниве години, и последно го првата половина на годината, значи од економијата за да излезе ова мора да се притисне педалата, тоа значи да се троши, да се има буџетски дефицит. И добро е што и ММФ се согласува за тоа со нас. Втора работа исто така е важна, дека практично Македонија мора да прави и ред во трошењата. Што значи ред? Значи треба да внимаваме од една страна како ќе полниме, каква ќе ни биде приходната страна. Они дадоа препораки практично дека приходната страна мора да наоѓаме начини да ја полниме. Сега јако го одговарав на прашањата на новинари, реков дека ние ќе се држиме до програмата на владата, бидејќи вие спомнавте данок на имот, ние тамо предвидуваме и промени. Значи, ако ја видите програмата на владата, кај даноците на имот, на оние најбогати.
и практично нашата политика ќе биде за се и за даночната реформа, таа да биде отворена на јавноста, да се овозможи дебата и практично ние мораме еден вид консолидација да правиме и на база на приходите. Добро е што Македонија ќе може да прави консолидација на приходите. Сега второ, ќе треба да се гледа и другата страна. Еве, вие неколку работи отворивте, например, пензискиот систем. Препораката на ММФ, ако се чита внимателно, е тие велат, треба да се направи нешто на среден рок. И јас се согласувам со тоа, дури во владата, уште на почетокот направивме совет за пензискиот систем, во кој јас што... Јас имам и затоа не велам што ќе направи владата, туку велам колку ќе биде важно тие прашања во некаква помирна атмосфера да можете да ги разговарате со опозицијата, затоа што тие ќе го надминат мандатот на политичката влада и е сосема фер да бидат... Со тој став јас 100% се согласувам, дури во неколку колумни, кога сум бил во опозиција, сум пишувал дека ако Македонија сака да биде нормално подобро општество со подобар животен стандард, мора за клучните прашања, еве вие како што спомнавте, тоа се образование, здравство и инфраструктура, да има еден вид на договор помеѓу политичките партии за тоа каде ќе се движиме, кои ќе бидат главните правци. Тоа треба да биде исто во пензискиот систем, сега бидејќи еве јавноста мора да знае дека оваа влада наследи огромна дупка во првиот пензиски фонд, кој што е направена, продлабочена, многу сериозно од 2009 година. Дефицитот на фондот некаде од 9 милиарди денари дојде до на 29 милиарди денари од 2009 до денес, заради онаа политика на спуштање на стапките на придонеси, не успева да имаат доволно работни места кои ќе платјаат придонеси и да ја пополнуваат дупката, значи тоа треба да се решава. Сега, главно е дека во моментот имаме, ако ги гледате оние економски сентименти за очекување на економските агенти, граѓани и предпријатија, има многу позитивни, односно најпозитивни до сега. Тоа значи дека економијата веќе почнува да се движи, значи перцепцијата е дека ќе одиме напред и ако тоа почне да носи работни места, кои што ќе ги полнат фондовите, ќе биде добро, но паралелно ние работиме заедно со експерти на Светска банка, ќе дојде и подршка од ММФ за практично да се дизајнираат, зборувам на среден некој рок, значи повеќе години, 5 години или долг рок, 10 години, кои се тие измени кои што треба да ги направиме за да луѓето сега што работат, нашите генерации практично да биде обезбедено дека ќе земаат пензии во иднина. Доброто е што мислам дека Македонија не треба да прави брзи измени овие на краток период. Овие важни прашања во нашата ситуација, значи следната година, тоа значи 500 милиони евра и се необходни на владата за да ја пополнува дупката во пензискиот фонд. Па ние зборуваме на среден или долг рок 10 години. Гледав некакви податоци, како да речеме, германците се справуваат со ова прашање. За нив, на краток рок е да размислуваат 2030 година во каква ситуација ќе се најдат. Но тоа е општество кое за овие теми поважно сака да полемизира, отколку тоа зашто ние полемизираме во нашите околности. И баш за тоа ми се допаѓа еве и прашањата што ги поставувате, бидејќи мора еве и дебатата во медиумите да се, според мене, да се заврти, да зборуваме за вакви клучни прашања. Сега, за вакви прашања не секогаш ќе имаме заеднички ставови, опозиција, позиција, не знам, експерти, но ова се прашањата кои што треба да бидат во медиумите. Практично, да знаеме дека ќе имаме оние клучните системи ќе бидат во добра насока. Секако образованието. Дека, еве, наша интенција е да растат платите во економијата. А на долг рок да растат платите ќе зависи од тоа какви знаење и вештини ќе добиваат луѓето во образовниот процес. И ништо не може да се направи преку ноќ, туку треба да се преземат реформи кои што за 10-15 години ќе почнат да ни даваат резултати. Бидејќи тоа што постоеше до сега се гледа адхок промени, случајни промени не води никаде. Зборот кој колку и транспарентноста се одомакини во политичкиот дискурс, а и всушност некако не става во позиција владите да ги одмеруваме според тоа колку се подготвени да ни дадат во некаква субвенција. И кога ќе ги прочитам вашите идеи дека
мисијата на Министерството за финансии е со прогресивни идеи да ја заагне функционалната пазарна економија, темелена на знаење, иновации и одржлив развој. Се обидувам ова вака срочена идеја да ја споредувам со практичните потези на новиот министер за финансии. Имам впечаток дека имате буквално целата влада, сега тоа е како тој вамаровски вирус, обсесија со субвенциите и веќе не можам ни да побројам во што се не се обидувате да го аплицирате тој модел, дека државата е тука да помогне. Само пројавете иницијатива. За мене изненадувачки дека, да речеме, преговаравте за минималната плата, законот помина, и одлучивте да бидете дарежливи како држава и година дена тоа да оди како субвенција од буџетот. Да им надоместите на работодавачите за да ја засилите позицијата на работниците подигната на едно повисоко ниво. Видите, минималната плата е значи едно од главните алатки кое што се користи во сите земји, ја има во две третини од Европската Унија, за подигнување на платите на оние најранливите. Сега, во Македонија имаме, видете ги податоците, имаме working poor, луѓе кои што работат во полно работно време, а кои што живеат во сиромаштија. Практично, ние сериозно ја подигнавме минималната плата на 12.000 денари и зошто се даде, значи се даде на краток рок подршка за луѓето да не останат без работа. Значи, практично, товарот наместо работодавачите го презема државата. Сега вие може да го спорите тоа, но главно е дека во Македонија се потрошија кој знае колку пари на споменици, значи на фасади, а еве ќе ви кажам дека во буџетот само за еден месец подршка за раст на платите на 70.000 работници, подршката изнесува 90 милиони денари или милиони и пол евра. Значи, многу помалку од еден споменик на плоштад. А тоа се пари кои што ќе влезат многу, значи, ќе влезат повеќе пари во најмалку 70.000 македонски домакинства. Тие ќе влезат во потрошувачка, ќе се свртат. Најголем дел од овие споменици или дел од, за тие пари, само дел од споменик порано можело да се купи. Практично, и биле купувани леени надвор во Италија, се излеале парите. Значи, имате сосема различен агол на политиката. Јас и мерката е така дизајнирана, значи да биде, да трае краток рок, да даде подршка, да ја промени ситуацијата и да заврши практично да се направи прилагодување на состојбата. И ако дебатата и во Америка и во големите земји е дека посебно на тие кои што се центар лево, се дека минималната плата треба да се наоѓаат механизми како да расте. Бидејќи онаа дистрибуција на платите е сериозно искривена на страната на неколку проценти. Никој не спори одлуката дека владата требаше да дојде до решение. Прашањето е само дека ако имате позиција трипартитно да преговарате со синдикатите и со работодавачите, некако со аргументацијата владата треба да стигне до позиција дека работодавачите мора да им стане јасно дека некои работи треба да се коригираат и тоа да не биде на сметка на оние кои што го полнат, ја полнат буџетската каса. Оти, ако добро се слушате себе си, вие споменувајќи на што трошела претходната влада, всушност таа трошела и од парите на некој кој има просечна плата. Тој не ја носел одлуката за што една неодговорна влада ги трошела парите. Видете, знаете што е тоа клучно. Например, ова што е направено како дизајна политика беше договарано и практично преговарано и со синдикатите и со организациите на работодавачите. Ние ги соопштувавме нашите ставови и гледишта и токму во Министерството за финансии. Дел од дебатите беа направени. Сега, значи, ние не го направивме тоа како еден удар со наша волја, туку практично ги слушавме јавноста. Второ, ако вие мислите дека има некој, мерките се така дизајнирани, ако мислите дека има работодавач кој што не треба да ги земе или он се наоѓа во добра финансиска кондиција, он не треба ни да ја побара подршката. Но, ние единствено се грижевме, и мислам дека тоа е наша обврска, дека луѓето
нема да останат без работа. Значи, целосно ќе го отстраниме ризикот на отпуштање на луѓе од работа и тоа во моментов, значи во ваква ситуација како што се наоѓа Македонија е најважно. И второ, мислам дека е во Македонија мора да сфатиме дека она многу ниско, мизерно ниско ниво на плати треба да почне да се пориме да расте. Ако не се случува тоа, а многу години наназад не се случуваше или се наоѓа некој методолошки или статистички начини тоа да се крева, значи ќе се случи ова сериозно одлевање. Имавме минимална плата со две брзини во кои они е од... Абсолютно. Сериозно одлевање на луѓе. Ниско трудовите гранки требаше да чекаат дури да стигнат до формално минималната плата. И треба да знаете дека ако зборуваме за минималната плата, не е клучно дури и ни висината, туку во Македонија ние мораме и нашата поставеност или гледање на работите да го смениме. Бидејќи ако одите да зборувате со еве жени, бидејќи главно тие кои што взимаат минимална плата во ние на текстилна индустрија се жени. Тие велат дека имаме и други работи за кои што треба да се грижиме или да се грижите. Практично условите на работа. Дали тие пијат вода, колку пати им се дозволува додат во ВЦ, во тоалет. Тоа е можеби страшно и жално, но тоа се случува во изминатите години. Значи, сакав да кажам дека многу општества овој пат го изоделе. Тоа е пат на поголема еднаквост, поголеми права, пофер игра за сите во Македонија, независно дали е некој професор, доктор, дали е работник, значи мораме дали е некој на власт или не, мораме да сфатиме дека треба да градиме општество на фер шанси. Кога се обидувате ова идеја да ја имплантирате сега во водењето политики, она што луѓето го помнат е дека социјалдемократите ни ветуваат дека богатите ќе плаќаат повеќе, за да ја промениме таа неверојатна мапа на нееднаквоста, која е најизразена во Македонија. Но вашата горна граница за определување на прогресивниот данок, велите, на 1000 евра, вие не сте рекле всушност, но премиерот така вели, на 1000 евра ќе оди на даночната стапка од 18%. Кога ќе провериме во вашата алатка на веб страната на Министерството за финансии, во таа категорија на 1000 евра се наоѓаат само 2% од населението. Сега прашањето е, ако мерките на Меѓународниот монетарен фонд, како да ја поправате приходната страна, што се регуларни талатки, по што посегнувате кога немате пари, зголемувате даноци, стапките на акцизните производи, одеднаш овдека вие сметате дека нешто битно ќе направите на приходната страна со оваа корекција, ако се во прашање само 2% од населението, или тоа повеќе го сметате за важна порака, без малку за филозофија на новата влада, дека тој проблем на нееднаквоста јасно го гледа и ќе се обиде низ инструментите што ги има во раце да почне да ги нивелира тие позиции. Ние тоа и во програмата го напишавме, јас сум го кажувал многу пати до сега. Идејата на промените во даночната сфера се да бидат нерадикални, току чекор по чекор. Зошто? Бидејќи да земете било каква филозофија во јавни финансии. Добро, најдиректното прашање сега. Во следниот буџет, кој е тој получекор? Ке ви одговорам. Практично, логиката треба да биде, значи, даноците треба да бидат помеѓу неефикасноста на пазарот, како се распределуваат и каква е ефикасноста на институциите. Свесни сме дека ефикасноста била слаба. Значи, ние паралелно морав да го подобруваме тоа како се трошат парите и да воведуваме промени во даночната сфера. Точно е дека идејата е да бидат фатени неколку проценти, но треба да знаете дека, ако ја ви кажувам дека минималната плата месечно чини 1,5 милиони евра, значи, ние ако имаме некоја даночна реформа која ќе обезбеди десетина или повеќе милиони евра, тоа значи дека сериозни мерки кои што ќе може да опфатат огромен дел од граѓаните, 70.000 најранливи само со минимална бројка, минимална плата е сериозен број, тоа значи дека таа ќе почне да прави промени во Македонија. Тоа ни треба, да имаме промени во Македонија. А вие ме прашувате исто за... Има една важна конотација која што поминуваше во кампањата со еден
впечаток кој може да биде и погрешно толкуван. А тоа е како дека социјалдемократите јасно не демонстрираат дека имаат отворен презир кон богатите, со една додавка дека нив безмалку ги третираат за криминалци, кои ако се наоѓаат во оваа категорија, мора да е нешто сомнително. Апсолутно. Социјалдемократскиот јазикот веројатно со кој треба да зборувате е дека социјалдемократскиот си должиме меѓу себе некаква солидарност и дека тоа е изразено низ вашата социјалдемократскиот сојуз апсолутно еве ја како некој кој што е таму, значи нема никакви лоши мисли, па дури видете го на пример тоа е една работа. Втора работа е дека практично во Македонија ние еве започнуваме сериозно во последниве години да зборуваме ова, за ова. Еве видите го, сакавте некој пример да кажете, па се повлекло. Значи практично мора значи, јас ви додала, еве видите го за на пример тој е богат. Сакам да кажам, сакам да ви кажам дека ние практично треба да направиме пофаер општество. Значи да мислиме како луѓето ќе имаат еднакви шанси. Сега видете, значи во владата, еве социјалдемократскиот сојуз го има како вице-премиер Кочо Анѓушев, кој е еден, значи луѓето со поголемо богатство, и јас мислам дека тој врши добра работа, знае да решава проблеми со фирмите. Значи, до сега успеа да реши многу онакви пожари, нешто, да затвори проблеми заради неговите квалитети. Значи, овде не е прашањето какво е поставувањето за некоја група. Туку главното прашање е дали ние во Македонија се спремни да градиме општество во кое што ќе се грижиме едни за други. Како да се грижиме? Еве, јас сум го кажувал тоа многу пати порано. Например, еве, од моје искуство во Скандинавија, во вакво општество, поеднакво, пофер општество, се гради од најмали нозе на децата. Во градинки, например, керка ми одеше тамо во градинка и кога ѝ дојде роденден и дојде на почетокот на кога ние бевме тамо, отидовме да прашаме како треба да почастиме, ни велат, ќе донесете само лепи путер. Зошто? Бидејќи сите деца треба да знаат дека се еднакви. Ако некој може да купи, не знам, најскапи чоколадца, тој не може тука да го направи. Туку ќе донесе како што може сите и сите ќе го делат тоа. Значи, ако во Македонија е точно дека тие диспаритети отидоа, но наша задача е, еве сега, како некој кој што ја води земјата, да покажува дека со наш пример, дека ќе ги правиме разликите да бидат да се јавуваат јасни шанси да нема големи разлики. Како се прави тоа? Например, јас еве се обидувам секаде каде што се движам, значи трчам, кога се движам, значи нема обезбедување, не сакам да покажам дека некој мене мора да ме чува, или значи имаме различни механизми во кои што не треба, многу години се поставувале маски за луѓето кои што ги водат владите или за се правила преголема моќ, значи ние треба да ги поедноставиме работите. Пред да одиме на реклами, само блиц да ми искоментирате. Мнозинството граѓани, чесни луѓе, имаат впечаток дека тоа што сметала државата дека е незино, е земено од нашите сметки. Одеднаш тие се поставуваат во ситуација во која немале ни пристап до неразумноста на создавање на цел еден концепт кој шмукал толку многу пари. За денеска истите тие луѓе, кога ги повикувате дека мора да продолжи моделот на интергенерацијска солидарност, одеднаш велат, добро, ние ќе продолжиме да платиме во пензијскиот фонд, оти немаме избор тоа да го стопираме. Но во исто време, кога доаѓаме во некои средни години, сериозно почнуваат да размислуваат, а добро, на крајот, кога јас ќе бидам во таа група, ќе има ли воопшто за мене? Сакам да речам дека скоро никој никогаш не би рекол дека ја нема тој елемент во себе за солидарност, поизбалансирано општество. Но во основа и никогаш немал контрола на тоа како една влада може би си игра со тие важни сидра и со парите кои секако отишле од граѓаните. Ја ова на повеќе интервју сум го кажувал и секој ви го кажам истото. Мислам дека прво ова што зборуваме дека не знам некој процент од најбогатите ќе плаќаат повеќе, тоа ќе биде добро, бидејќи порано приказната била
оставете ги политичките елити, нека прават што сакаат, така? И нека прават што сакаат, ние ќе си ги гледаме нашите работи. Ако некој повеќе платја, тој треба да има поголем интерес, повеќе да се бори дека институциите функционираат и му обезбедуваат, бидејќи повеќе платја подобро. Тие имаат различни начини на влијание да допираат и да се борат. Работите додат во правилна насока. Тоа е еден одговор кој што е поврзан со вашето прашање. И секако, дека еве, на почетокот го зборував тоа, ние ги ослободивме стегите. Добро ќе биде секој да може да кажува своје мислење, да дава критики, да кажува како треба да се движиме, за да не се случува да има онакви забегувања како што беа во минатото. Уште една пауза за реклами. Да. Министре, од тоа каков буџет ќе дизајнирате за следната година, ќе ги видиме првите чекори во однос на тоа дали се снаоѓате во зададените рамки или имате прилика да покажете некаква линија за која што зборувавте додека бевте во опозиција. Дилемата што е капитално, ќе ја видиме изразена низ тоа за што ќе имате намера да ги дадете парите следната година. Од овој класичен сет на прашања, инфраструктура, образование, се останува, ми се чини дека остануваат како воопшто не дебатирани. Прашањата кои најчесто луѓето сметат дека се предизвик за расправа само кога ќе станеме доволно богати. Пред една недела одгледав еден прилог на младата колешка Славица Филиповска, кој ме предизвика дека како луѓе мораме да бидеме одговорни, освен за нашиот стомак и за други работи кои се дел од нашата одговорност. Тоа е прилогот за состојбата со колекторот во Охрид, кој вџашувачки завршува на крајот како обична фекална канализација која се излева во реката Дрим. Се разбира, светот знае само за неверојатниот пат на јагулите, меѓутоа не знае дека кога ќе тргнат, веќе на неколку километри влегуваат во најодвратната бара од фекали која испорачува Струшко-Охридското крајбрежје. Дали во новиот буџет ќе видиме први никулци на грижа за прашања кои излегуваат од тоа како да преживееме следната година? Тоа се прашањата на згурата кај Велес. Недопрени со години од буџетските ставки. Тоа е, да речеме, ова прашање на колекторот во Охрид, кој не може да биде одговор само на локалната самоуправа. Тоа се прашањата што ни ги наметна депониите во Тетово, Струга и останато. Дали вие, сега повеќе зборувам како еден од креаторите на политиката во рамките на Социјалдемократскиот сојуз, сега имате прилика да им дадете значење на зборовите кога зборуваме за рамномерен регионален развој, централната влада мора да биде се присутниот фактор во помошта на дворешни конзорциуми, општините и владата, затоа што парите кои треба да се потрошат за складирање на сметот, депониите, ваквите еколошки проблеми, ги надминуваат капацитетите на општините. Се, неколку прашање. Прво, ќе кажам дека она што беше сите години наназад, тоа е, нели, секогаш се прокламираше најразвоен буџет заради висината на капитални инвестиции, сега треба да се гледа и квалитетот, што е во тие инвестиции. Дали капитална е споменик, дали е, не знам, дури купување на автомобили се рачуна за капитална инвестиција. Претпоставувам дека во минатото и ова фамозното жолто комбе некаде е книжено за капитална инвестиција. Како политика, и опремата за прислушкување. Како политика на владата, еве видовте и во ребалансот, ние ги скративме можностите, например, за купување на автомобили, многу се редуцира. Практично, сакајки да им дадеме можност на вистински нешто што ќе помогне на економијата или на граѓаните. Втора работа, што мора да биде јасна, е дека ние имаме сериозни обврски за враќање.
Значи, за, например, за се сеќавате, имаше онака помпезно сликање, за имаше настан за отварање на филхармонијата, а некаде ние треба со буџетиве да вратиме некаде 20 милиони евра. Сериозни пари кои што... Добро. Не, сакам да го довршам. 90 милиони ви се за враќање следната година на надворешен долг. Само да го довршам одговорот. Сега, практично, ме прашувате каква ќе биде нашата политика. Јас, како министер за финансии, можам да ги правам контурите. Но главните елементи ги, за што ќе биде внатре, ги прават оние линиски министри. Лично, како човек, мислам дека, еве, или, например, за животна средина, ја имам две мали кирки, сопругата секој ден ми зборува колку е важно да имаме мерки за подобрување на животната средина. Апсолутно сум за тоа. И се ќе направам како оние контури и можности да бидат дадени за соодветните министерства како животна средина да се ги вршат своите работи. Значи, јас велам кога ќе прочитам дека што е вашата мисија, така сте си запишале, знаење, иновации и одржлив развој, велам дека кога тоа ќе го преведеме низ бројки, а секоја политика значи, значи пари, вие сте сега тој мајсторот кој што треба да ги состави позициите и бројките, и не ќе биде доволно да речете, па знаете, тоа го побара Министерството за животна средина. Ми се чини дека сте должни да исцртате една линија која не обележува во кој правец се промислуваме себе си. Ние повеќе не можеме да бидеме земја која крева раменици на прашањето на ужасната загаденост, на прашањето на, на еколошките црни точки и за кои велиме дека подоцна да им дојде, да им дојде време. Значи, ние правиме се да ги решаваме проблемите. Сега вие зборувате за 2018, ние дури и со ребалансот, што направивме на буџетот? Сериозни трошења кои што беа во рацете на носители на власт. Репрезентации, пари за реклами. Значи, ги тргнавме и на нивно место ставивме политики кои што значат подршка за граѓани или за фирми. Од минимална плата, подршка за стечајци, а потоа подршка за домашни предпријатија. За прв пат имате посериозна подршка од буџетот за домашните предпријатија. За ребаланс зборувам. Исто така, укинување на радиодифузна такса. Идејата е дека веќе ние почнавме да ги поставуваме насоките. Тоа е една работа, но второ, значи апсолутно треба да се знае дека еве и ние водиме сметка при правењето, бидејќи сега сме во фаза на изготвување на буџетот, водиме сметка за оние обврски кои што постојат. Бидејќи во најголем дел тие обврски ако се раскинат, државата ќе треба да плаќа пенали. Иако се можеби бидејќи немаме многу време, само сега кратко, но треба да знаете дека тоа се тегови кои што се наследени од предходната власт. Во ставката за капитални инвестиции следната година ќе ги ставиме овие пари кои што се последица на грешките од проектирањето за автопатите и ќе ни изедат повторно еден сериозен дел. 90 милиони треба да вратите долг, но пресметките велат дека над 100 милиони ќе оди сумата за корекциите на автопатиштата. Генерално. За сите обврски, значи нашата идеја е прво, еве ние работиме сега на стратегија за тоа, е да се создадат механизми. Значи наши екипи работат со експерти од Светска банка, механизми кои што ќе оневозможат да се формираат такви обврски во иднината. Па исто така вие зборувате за сериозен, јас не велам вие да генерирате нови. Оваа обврска постои веќе. Вие зборувате за сериозен проблем кој што Министерството за транспорт и врски го решава. Значи, не е само таа бројка, беа проблем со договори, експроприација на земјиште. Практично, тие сите овие проблеми ги решават. Ние, од аспект на можностите, тоа ќе го решаваме во буџетот. Но бидејќи обврските одат над кредитната линија земена од кинезите, предпоставувам дека буџетот ќе мора да ги надомести последиците од нашите глупости. Значи, апсолутно, ние ќе гледаме, значи, нашата интенција е капиталните објекти, како што се изградбата на патишта, да продолжи, бидејќи
ќе мора да таа ќе обезбеди добро за економија. Добро, сега вие тоа во кампања заявилеше дека 500 километри автопат ќе изгради, сега сме во конкретната ситуација дека буџетот треба да ги надомести грешките од минатото кои не се доволни да се најдеме во рамката од кредитот кој што беше земен од кинезите. Ако видовте и ребалансот, значи сериозни обврски алиментира, значи кој што некој други направил, значи исто така ја третпат ви одговарам на истото дека практично и во тоа што сега го создаваме како буџет за 2018 година, значи од аспект на можностите ќе бидат вградени средства. Нашата политика е да се тоа го правиме сега, правиме силен притисок на сите линиски министерства, капиталните инвестиции да се реализираат. А не сте во позиција да правите притисок на министерот за здравство, тој е на одмор и заминате во кампања, а во ФИОКА остана подпишаниот договор за клиничкиот центар повеќе од 70 милиони евра. Последното што го слушнавме во врска со тоа е дека ќе барате меѓународна правна помош за да видите што можете да правите со договорот со италијаните. Вие сте човекот кој што ќе треба да плаќа и доколку сме неодговорни или тоа се уште стои во ФИОКА, можеме да се доведеме во ситуација да плаќаме пенали. Имате ли ингеренции да притискате дека за некои работи мораме да бидеме на чисто каде сме со таа приказна? Апсолутно, постои работна група кој што работи, значи ова е едно жариште, сериозен проблем кој што е оставен, но и се работи на негово решавање во смисла да се направи еден, практично да се најде решение на врз основа на оние трошоци, пенали или можни кои што би се јавиле и кои ќе бидат бенефитите. Која ќе има таа работна група, која ќе има финално решение, владата ќе ја донесе одлуката. Ви благодарам што вечера бевте гости на Топ тема. Ви благодарам јас.